Добар ден на сите. Повторно сме овде, е убаво за пуштање на еден завршен проект. Секогаш е убаво и пријатно и човек се чувствува навистина задоволен кога присуствува на завршување на проекти кои што биле ветувани за време на кампањата. Така и ова, Дарко кажа за овој објект, но кажа и што ќе следи во деновите кои што се пред нас. Бутел го менува својот изглед, Бутел го менува својот изглед на подобро, се гради, се реализира и покрај тоа што имаме исклучително голем притисок и кратење од страна на владата во општините каде што има градоначалници на ВМРО ДПМН, сепак оние средства кои што располагаат, кои што се минимални, со едно храбро, честно, одговорно, посветено работење, може да бидат доволни за да бидат реализирани проектите кои што беа ветувани во минатогодишната кампања за локалните избори. Градоначалникот кажа дека како и во некои други општини, така и овдека во општина Бутел, Советот изгласа одлука за емисија на општинска обврзница. Поучено од искуството во општина Штип, например, не очекува дека нити пак јас, нити тој дека ќе се смени Ковачевски и останатите министри во владата, дека ќе дадат зелено светло за оваа општинска обврзница за да бидат реализирани проекти. Посочи Дарко дека капитален проект е уредувањето на коритото на река Серава, која што многу значи за жителите на Бутел, кои што се од овој дел на градот, ќе бидат реализирани со средствата кои што ќе бидат собрани од обврзницата, но и други капитални проекти, но тоа ништо не значи за владата. За Липково ќе има 200 милиони денари, за Бутел 0. За Липково ќе има 200 милиони денари, за Штип ќе има 0. Така функционира Ковачевски, така функционира оваа влада и тоа е лошото, но за среќа за неколку месеци од денеска ќе дојде крајот на предвремени парламентарни избори, па ќе може народот да се избере влада онаква каква што заслужува и онаква каква што му треба. Ја користам оваа прилика уште еднашка да упатам апел до Ковачевски да го напушти гневот, да ја напушти злобата, да се одважи, бидејќи сепак тој е премиер, поставен како што е поставен, тоа е небитно, и да не ги трга општинските обврзници и заемите на општините каде што има градоначалници од редот на ВМРО ДПМН, од владините седници да дозволи да се обезбедат средства за да може да се реализират проекти за граѓаните. Додека тие крадат, овие луѓе, како што е Дарко, и луѓето од администрацијата и од општината работат за граѓаните. Затоа, ако има 200 милиона пари од граѓаните за Липково, барем дозволете му на Бутел, на Штип, на Газибаба, на аеродром, на останатите сами да се обезбедат пари, не бараат од владата. Сами да се обезбедат финансирање на проектите. Ако има 200 милиона за Липково, нека има барем можност самите тие да се обезбедат некој денар за да може да реализираат проекти кои што ќе бидат за граѓаните. Ви благодарам. Ако имате прашања, повелете. Добра темата, ако може. Има предлог измени за законот за добивка, на што и коморите остро реагира по тоа прашање. Како го коментирате тоа и колку е добро пред се за компаниите и за граѓаните? Не е добро воопшто, ние тоа го коментиравме и ќе продолжиме да го коментираме, но повторно ќе кажам, ние сме само опозиција и не можеме во моментот освен коментар, амандмани, било што друго да направиме. Апсолутно застануваме позади барањата на коморите, дека ова не треба да биде имплементирано, но повторно ќе ви кажам, 5,3 милиарди евра, рекорден буџет, не е за доброто на граѓаните. Тоа е за лошото на граѓаните и лошото на компаниите и бизнисот. За доброто на малкумина, владени функционери и министри е добро да имате 5,3 милиарди евра буџет. Тој мора да го наполните. Не може тие пари наеднаш да дојдат од некаде со помош на магија. Тие пари мора некаде да бидат собрани. Или од граѓаните, или од стопанството, за да можат да му дадат 200 милиона на Липково, а на Бутел 0. За да може 200 милиона на Липково, за Штип 0. Ме разбирате? Мора тие пари од некаде да дојдат. Тоа се ваши пари. Вие ќе ги полните, а тие во 4 очи ќе си потпишуваат договори и ќе ги крадат граѓаните и бизнисот. Ете така функционира оваа влада. Затоа кога зборувам дека се потребни предвремени избори, мислам за спас на Македонија и да се спасиме од овие политики. Еве што можам да ветам? Можам да ветам ако тие сепак одлучат тоа да го направат, со сите сили во парламентот тоа да го блокираме, оноку колку што можеме, а идната влада на ВМРО ДПМН, јас ви ветувам дека ова повторно ќе го врати назад онака како што беше. И ќе почнеме со политика на намалување на рамниот данок од 10 на 8%, оно што е наше основно ветување. Ние сме пробизнис влада, затоа што знаеме дека здраво стопанство отвара добро платени работни места и обезбедува иднина за Македонија.
Тоа е суштината. Што мислите за за анкетата Нери за внес на бугарите во уставот ставката што беше и дали се уште стоите на ставот дека нема да се обезбеди застапот на трудницкото? Ама не ги менуваме ние нашите позиции преку ноќ. Јас сум кажал, нашиот став е принципиелен. Видете, да сме учествувале во тие преговори, да сме ветувале пред граѓаните во изборна кампања дека тоа ќе го направиме, јас сега ќе немам аргументи и ќе ви речам да, тоа е тоа, да имаме предвидливост на процесот, да имаме гаранции. Тогаш јас, ако сега се спротивставувам на тоа, ќе бидам и најџија, така ви кажат, ќе бидам неразумен, така? Но ние нити во кампања ветувавме, нити учествувавме во процесот, иако баравме да учествуваме во процесот, нити имаме некакви гаранции, нити пак некој нешто ни гарантира одредена предвидливост. Ако се тоа го имате како инпут во носењето одлука, одлуката е таа. ВМРО-ДПМНЕ нема да подржи промена на уставот. Тоа не е променето, во ниту еден момент не сме ни размислувале дека ќе го поддржиме тоа за да бидат внесени бугарите. Доколку овие атрибути за кои што јас сега зборувам бидат елиминирани, тогаш можеме да седнеме и да разговараме. Доколку имаме гаранции за идентитет, доколку имаме гаранции за македонски јазик, доколку имаме гаранции за предвидливост на процесот и така натаму, но тоа може да го направиме во некој од следните парламентарни состави кога ќе излеземе во кампања и кога ќе кажеме ова се условите. Без овие услови ние немаме намера да поддржиме. А во однос на анкетата Нери за ставката е токму за внес на бугарите во уставот. Таму огромно мнозинство акламативно. За граѓаните мислењето кое што го изразува. Не само во таа анкета, ние правиме месечно неколку анкети. Тие анкети се јасни дека во моментот под овие околности, под овие услови, под бугарски диктат нема промена на уставот. Многу едноставно. Премиерот Ковачевски даде зелено светло, градоначалничката Даниела Арсовска одбие средба влада град Скопје со приватни превозници. Како коментира тоа? Па тоа е дел од фолклорот на коалицијата Ковачевски-Арсовска. Го коментирав тоа изминативе денови. Тие седат сега договараат стратегија како да направиме политика со која што они мислат дека ќе му нанесат штета на ВМРО-ДПМНЕ. Граѓаните ископјани посебно се веќе изморени од ова што се случува на релација Илинденска број 2 канцеларија на Арсовска. И они се мудри луѓе, паметни луѓе, знаат да оценат кој е искрен, кој не е искрен. Додека договараат во канцеларија кој што да каже во јавноста, тие се договараат и за ова. Ти ќе кажеш, еве, повикај ги на состанок, ќе бидеш добриот, јас ќе бидам лошата и ќе речем не може, одбивам таков состанок, ама тоа ние знаеме дека сега ќе судри на главата на ВМРО-ДПМНЕ. Зошто? Затоа што ВМРО-ДПМНЕ ја поддржал Арсовска. Од прилика тоа е нивната стратегија, они мислат дека со оваа политика ќе паѓа рейтингот во градот Скопје на ВМРО-ДПМНЕ, нивниот ќе расте. Не е точно. Затоа што во градот Скопје, еве, жителите на Бута го гледаат ова. Ова не постоело. Ова не постоело и ова не го направил Ковачевски и Арсовска, ова го направил Дарко Костовски со неговиот тим. Појдете во Кисела вода, таму го направил Орце Георгиевски со неговиот тим. Појдете во Аеродром, таму го направил Тимчо Муцунски со неговиот тим. Појдете во Газибаба, таму Боби го направил. Појдете во Ѓорче Александар го направил така натаму и така натаму. Тие знаат дека Даниела Арсовска ништо не направил и дека ова се само политиканства. Они нека тераат така. Ние ќе си тераме со работа, ние ќе си пуштаме проекти, тие нека играат играта на добар и лош, а ние ќе продолжиме да работиме. Од кабинетот на вице-премиерката Грковска излегува информација дека биле покренати 3 кривични пријави против функционери. Имате ли информации за кого се работи, дали може би се вмешани функционери на опозицијата? Јас не знам за оваа информација, сега прв слушам од вас, но претпоставувам дека Грковска има некое посебно овластување, кое што е над сите овластувања. Овластување над сите овластувања. И она може да биде истовремено и истражен орган, и обвинител, и судија, а богами и шпекулант. Затоа што честно е, ако вице-премиер на една држава дава таква информација, да каже имиња. Затоа што се останато е дефокус од вистинската суштина, а вистинската суштина е дека ова е најкорумпираната и најкриминалната влада од осамостојувањето на Македонија. Тоа е суштината. Така што претпоставувам ќе имате можност, иако тие можности кога станува збор за Славица Грковска се многу ретки, да ја прашате, да не шпекулира, не е сериозно, ова се сериозни времења, ни требаат сериозни луѓе и да ја каже имињата. Внимавајте, ако нема овластување над сите овластувања, се поставува прашањето од каде има таа информација да ќе ми истраи. Кој ја дал таа информација? Затоа што она мора да е и над МВР,
и над обвинителството и над судството, чим располага со информација дека има некаква истрага. Не знам дали ме разбирате што се. Безбедностните служби, господин Мицковски, рекоа дека преку владава засилена борба во однос на откривањето на лажни дојави за бомби. Верувате ли дека ќе дојде до брза разрешница откривање на оние што испраќаат лажњаци? Ако не е тоа, друго ќе дојде. Тотално се неспособни, системот ни е порозен, не знаат како и затоа се потребни предвремени избори да дојдат луѓе во институциите кои што ќе знаат како да се справат со овие инциденти. Денеска се лажни дојави на бомба, утре ќе биде нешто друго. И така, ние ќе се вртиме во круг. Имав една можност, направи анализа од Центарот за комуникации во рамките на нашата партија од 2080-та ние да се бориме со хибридни напади. Тогаш ги најавувала Шекеринска, денеска се бори повторно оваа влада на Ковачевски. 4 години ние се бориме со хибридни напади, па не знам кој да беше за 4 години ќе се избореше некако или ќе капитулираше. Така, овие само го држат народот во паника, во страв, неспособни се. Тоа еден збор ги дефинира нив, неспособни се, затоа се потребни избори. Мора да сватат сите во оваа држава дека колку подолго оваа влада, толку повеќе ќе губи Македонија и помалку ќе го има народот во Македонија. Тука за сите зборувам, и за македонци, и за албанци, и за турци, и за срби, и за власи, и за роми, и за бошњаци, за сите зборувам. Тие земаат за себе малкумина, помалку има за народот. Колку се тие понеспособни, толку повеќе Македонија губи. Тоа е суштината, затоа се потребни избори. Добро, 3-4 пати кажавте дека ќе има предвремени велите дека избори, ова е а власта не најкорумпирана- отстапува од ставот дека изборите ќе бидат редовни. Јас ќе кажам и 3-400 пати. И ќе се зборувам. И ќе работам на тоа. Ако треба и 3-4 пати, затоа што многу е важно да секој еден човек во Македонија разбере дека овие се неспособни, криминални и корумпирани. Дека мора да дојдат луѓе кои што знаат како да ја водат државата. Многу ќе ни треба луѓе. Ќе ни треба многу време за да извадиме од оваа состојба во која што се наоѓа денеска. Час поскоро е подобро. Да. Велите дека ова е најкорумпирана власт. Тој е дел од проблемот. Никогаш никој не го опирува прстот во него. Па не би се согласил. Мислам дека ние како ВМРО ДПМН може би сме единствен политички фактор, за жал, кога отсуствува критика од страна на опозиција во тој дел на бирачите, мораме и ние и тука да посочиме на луѓето кои што се исклучително криминализирани и корумпирани. И многу јасно, ја лично сум предупредувал и многу јасно, ја лично сум кажувал за корупцијата во редовите на од најгоре до најдоле. Така што ВМРО ДПМН е единствената партија која за тоа зборува отворено и ќе продолжи да зборува отворено. Уште едно кратко, Зарко Милушевски дека учествувал во испањето на 27 Па ја лично не го познам за да го обвинам, но предпоставувам има документи во јавноста во кои што Зарко Милошевски, овој новиот директор на Агенцијата за национална безбедност, е инволвиран во определени законски дејанија. За мене е пострашно ова што е инволвиран, тоа што можеш јавноста да го види и преку социјалните медиуми во случајот со Онишченко и давањето државјанство, каде што еден од подписниците на тој документ е токму овој човек. Од една страна имате полни усти ЕУ вредности така натаму, од друга страна самите тие ги кршат и тоа е доволен доказ дека станува збор за лицемерие. Така што немам тука што повеќе да дадам. Да, ви благодарам, убав ден да имате.